Како да се заштитиме од фишингот? Пред се, значи, треба да сме свесни, да го препознаеме, значи, од таму и овие видеа, да се зајакне и финансиската едукација на граѓаните. Треба да го знаеме, да го препознаеме, дали пораката предизвикува некоја емоција која ќе добиеме, дали доаѓа од вообичаена адреса со која банката комуницира со нас, и дали има линк во пораката. Сите тие податоци треба да ни користат, пред се дали ние да го препознаеме дали пораката е фишинг или не. Дополнително на ова треба да знаеме дека треба да се користи мултифакторска автентикација, значи да си ги зајакнеме безбедносните персонални лични стандарди како граѓани, и второ, на нашите уреди да користиме софтвер од реномиран и редовно да го ажурираме, софтвер од реномиран антивирус и производител.